Към Валентина. Иначе съм занаечия. 10 години работам како фризер. И после толкова мукотръпна работа, последните 5 години имав доста проблеми со вратниот столб и со левата рака. Почнав да осеќам утркнување на раката, исто така и многу јака болка во грбот. Почнав да одам по бањи, 2 пати во годината по 10 дена. После бањите се осеќав добро, но ќе помине неколку дена, болката се враќаше пак иста. Разбрав случајно, бидејќи имам салон отворено, во близина еден господин, кој се вика Ице, дека работел со масажа. Па пробав и таму. Од првиот пат кога заминав кај него, мислам дека се осетив како новороденче. Мислам дека самата масажа е многу пријатна кај него, има златни раце и мислам дека сите луѓе кои ќе разберат за него, го имаме во нашиот град, тоа е голем благодет. Мислам дека секој еден ќе се осети како нов. Самата масажа кај него уопште не е болна, дури се осеќаш уште подобро кога ќе искочиш од таму. Самата рака кај мене веќе функционира како што треба, си продолжив да работам како заначија и мислам дека секој мој проблем кој ќе излезе, дали рака, нога, препорачувам секој да се обрати до него.